Од понеделник една недела хумор и сатира во Виница. Годинава по шести пат се одржува меѓународниот фестивал In Vinica Veritas. Свеченото отворање е во понеделник, кога ќе бидат доделени наградите за најдобри карикатури. Постои огромен интерес за престојните претстави и за настаните што следат. Исто така имаше огромен интерес за конкурсот на карикатура. За прв пат 40 земји учеснички со многу карикатуристи се пријавија на конкурсот. Веќе од наредниот ден започнува богатата театарска понуда. Вторник, 18 часот, во изложбениот салон на Домот на културата ќе има промоција на книга „Афоризми“. Потоа во 20 часот истиот ден следува театарска претстава „Гостување“ од нашиот збратимен град Тријавна од Република Бугарија. А во среда имаме театарска претстава „Последна шанса“ од Македонски народен театар. Во четврток е театарската претстава „Бетија“ од театарот Џинот од Велес. Традиционално и годинава фестивалот ќе заврши со стендап комедија за која досега има најголем интерес. Ни гостува од Босна, односно продукцијата од Република Србија, инаку самиот уметник е од Босна, Маца, Драган Маринковиќ Маца, ќе глуми во претставата „Маца, Маца Махалац“. Фестивалот на хумор и сатира In Vinica Veritas годинава чини околу 700.000 денари. Пари обезбедени од буџетите на Домот на културата, Општината и Министерството за култура.